Ako во минатото било невозможно да се има Библија на мајчин јазик во западните земји, каде што било дозволено да се чита само латинска Библија, денес не само што има преводи на мајчини јазици, има многу преводи. На англиски јазик има еден куп различни преводи. На времето конкордансите, енциклопедиите, речниците, коментарите биле привилегија само за професионалните, така да наречеме, теолози, проповедници и така натаму. Денес таа литература им стои на располагање на сите христијани. Постојат семинари, може лекции христијански да се следат на касети, на DVD-а, на CD-ња, на книги и така натаму. Буквално книжарниците, христијанските книжарници натежнале од теретот на христијанска литература. И сепак, христијаните денес немаат повеќе познавање за Бог и за Словото, отколку во минатото. И на што се должи тоа? Сигурно се должи на променетиот светоглед, на променетите приоритети, на променетото разбирање за тоа што е суштината на животот, што она што му носи на човекот задоволство или радост. Во минатото, луѓето барале реализација во духовниот живот. Тоа било карактеристика за древниот човек, духовно да се реализира. Денес е сменат светогледот. Основното за човекот денес е материјално да биде задоволен. Ако ги следите рекламите на телевизија, основната поента е како човекот да се задоволи преку последување на некаков предмет, преку јадење на некаква специфична храна, преку добивање на подобар изглед, преку последување на подобра кола. Во сето тоа е содржано задоволството на човекот. Сакаш да бидеш задоволен, купи го тој производ. Купи специјален душек за спиење и ти ќе бидеш задоволен. Тоа е акцентот. И основната филозофија е живееме еднаш на овој свет и треба да го поминеме во задоволство. И оваа човечка мудрост, како и секоја друга, содржи вистина. На вистина само еднаш живееме на земјата. На вистина треба да го поминеме животот на земјата во задоволство. Но прашањето е што е задоволство. Што она што на вистина носи во човекот радост. Што она што вистински го исполнува. И овој псалм што го прочитавме веќе ни кажува, ни дава пат, ни дава начин како човек да стигне до блаженство, тоест како да стигне до една состојба на радост, на голема радост или на вистинско задоволство. И во овој псалм авторот воопшто не остава никаква дилема за тоа што е задоволство и како да се стигне до задоволство. Самиот самиот псалм почнува со фразата блажен е оној човек. Се употребува зборот блажен или хешер, кој всушност значи да искусиш голема радост, да има изобилство од задоволство. Тоа е значењето на зборот. Да се чувстваш кефлија. Кој човек или како човек може да стигне до таква состојба? Овој псалм по својата форма, да кажем нешто за псалмот, по својата форма, по својата содржина, по структурата како е изграден, многу наликува на поговорките на Соломон, многу наликува дури на книгата Проповедникот, според содржината, и затоа многу ми сметаат дека авторот е самиот Соломон. И некои сметаат дека е ставен како прв псалм, бидејќи Соломон е оној кој ги собрал псалмите од неговиот татко Давид во еден зборник, кој потоа нели го добива името псалми. Оно што е интересно е начинот на кој што е изградена структурата, многу прецизно, математички, како некоја формула. Кажува што не треба да прави човек за да биде блажен,
кажува што да одбегнува, што носи едниот пат, што носи другиот пат. Има направен еден добар план и ние ќе го следиме планот што самиот автор го представува во овој псалм. И почнува текстот со опасностите кои треба да човек да ги одбегнува ако сака да стигне до блаженство, ако сака да живее живот на задоволство. Блажен е оној човек што не оди на советот на безбожниците, не застанува на пат на грешници и не седи во друштво на развратници. Прво, вели, блажен е човек кој не оди на советот на безбожниците. Збор што совет овдека е интересен, тој не значи само некаков конкретен совет. Зборот совет во себе содржи цела филозофија на живење, принципи преку кои човек се раководи во животот. Кој е блажен? Блажен е оној кој не следи филозофијата на живење, принципите на живот на безбожниците. Пример за безбожничка филозофија. Всушност, кој е принципот на живењето на безбожниците? Кој е нивната основна филозофија? Кој е нивниот светоглед? Ако еден безбожник, сам рекол така зашто не верува во Бог. И ако нема Бог, и тоа е современата филозофија на живење, тоа е филозофијата на современиот човек, нема Бог. И ако нема Бог, тогаш во основата на се стои човекот. И човекот е критериумот за се. Нема апсолутни божествени вистини. Во светот во кој живееме, човекот решава што е правилно и што е погрешно. И бидејќи живееме во човекоцентричен или антропоцентричен свет, и бидејќи човекот решава што е добро, што е лошо, човекот ја дефинира етиката, ние имаме крајно целосно субјективизиран свет, во кој човекот воден од егото, воден од својата поход, ги релативизира сите етички норми. Имаме денес целосно индивидуализиран свет. Денес се говори, популарна е ситуацијската етика. Джозеф Флечер е човек кој прво започнал како проповедник и професор по христијанска етика на христијански факултет. Тој го живеел скоро целиот 20 век. Почнал некаде 90-тите години. Почнал како проповедник, меѓутоа се откажал од Бог. И станал професор по медицинска етика. И тој е познат со неговата мисла. Многу поважна од должината на животот е квалитетот на животот. Честопати животот не е најдобриот избор, според тој човек. И ние би се согласиле, како христијани, со неговата мисла. Навистина, многу е поважно како живееме од тоа колку долго живееме. И навистина, кога сме исправени пред решението дали ќе пострадаме за Христос или пак ќе се откажеме за да живееме подолго, би го избрале Христос. За нас животот не е најважниот избор. Но проблемот е во тоа што Флечер нема во предвид она што го кажуваме сега кога ја изнесува оваа мисла. Кога Флечер говори за квалитет на живење и кога вели дека животот не е секогаш најдобриот избор, има во предвид ситуации во кои ако немаме материјален квалитет на живење, тогаш смртта е подобар избор. И тој е човекот кој почнува да го популаризира изборот на абортус, или ако некое дете, бебе се роди, а не е здраво, да биде усмртено. Тоа што според неговата филозофија, подобро е тоа дете да биде усмртено, отколку да живее со инвалидитет. Тој е оној кој почнува да ја пропагира евтаназијата. Подобро е болен човек од неизлечива болест да биде усмртен, отколку да живее. И така гледаме како човек, прифаќајќи го тој релативизам во етиката,
во разбирањето за доброто и лошото, стигнува до ужасно морално зло. И што носи ваквата филозофија? Дали донесува, дали следејќи го човечкото разбирање за добро и зло, дали човек стигнува до поголемо задоволство? Вистината е дека денес човештвото е по-несрекно од било кога порано. Тоа е вистината. Оваа субјективизирана етика доведе до крајно оттугјување меѓу луѓето. Секој се следи своја етика. Секој следи етика според својот вкус. Етика што го задоволува личното его. Затоа денес имаме свет без семејства. Имаме семејства без деца. Имаме семејства во кои што има целосна оттуѓеност. Денес имаме поосамени луѓе од било кога порано. Тоа е филозофијата која се следи и тоа е последицата од ваквата филозофија. Дали таа филозофија создава задоволни луѓе? Можеме да го одиме патот што води до блаженство, ако отфрлиме, вели. Прво, отфрлија таа филозофија. Филозофијата на безбожникот. Филозофијата која пропагира живот без Бог. Филозофијата која го истакнува човекот како критериум за се. Без Бог, без патот кон Бог, едноставно нема задоволство. Затоа почнува псалмистот. Внимавај каква филозофија ќе избереш во животот. Внимавај чиј совет ќе следиш. Зашто од тоа зависи кај ќе стигнеш, како ќе биде крајот, дали ќе стигнеш до тоа задоволство. Не застанува на пат на грешниците, продолжува авторот. Не седи во друштво, тоест не застанува на пат на грешници. Терминот пат се среќава многу во псалмите, исто така се среќава многу и во поговорките на Соломон. И кога ќе го сретнеме овој збор пат, во себе вклучува необичен пат, се разбира, туку вклучува принципи, вклучува модел, вклучува стил, вклучува поведение. Тоа е значењето на зборот пат. И има врска со претходното предупредување. Филозофијата на животот, принципите на живење, резултираат кон некакво поведение, резултираат со некакви постапки, резултираат со модел или стил на живење. Од тоа, каква ќе не биде нашата животна филозофија, ќе зависи каков живот ќе живееме. Зато почнува авторот со филозофијата и продолжува потоа со животниот пат. Од тоа, каква мисла имаме за животот, ќе зависи каков ќе биде нашиот животен пат. Како животен пат ќе одиме. И затоа, вели, одбегнувај го патот на грешниците, не застанувај на нивниот пат. И нема овдека главовско дејство кој ни кажува да одиме, зашто ако ние тргнеме од нивната филозофија, ќе почнеме и да го одиме тој животен пат. Не треба да мислиме како безбожниците, за него живееме нивниот живот, да него копираме нивниот начин на живење. И на крајот завршува и вели, и не седи во друштво на развратници. И тука има два збора кои бараат малку повеќе објаснување. Прво, зборот развратници. Не е добро преведен. Овој збор повеќе значи луѓе кои се подсмеваат на нешто. И бидејќи станува збор за безбожници, нивното презирање, нивното подсмевање е во однос на Бог. Тие се подсмеваат на Бог, тие се подсмеваат на оние кои го избираат Бог и тие се подсмеваат на покорноста кон Бог. Тоа е идејата овдека. Го отфрлаат Бог и се создаваат свој поглед кон светот во кој е исклучен Бог. И вториот збор кој овдека е исто така важен, е зборот друштво, кој всушност значи општество.
општество на грешници. Значи собрание, значи живеалиште, значи собиралиште. Значи станува збор за организирана форма на живење, организирана форма на собирање, тоест, која е идејата овдека? Ако ние избереме филозофијата на безбожниците, ние ќе го живееме нивниот живот и на крајот ние ќе сакаме да бидеме во нивното обкружување. Ќе избереме да бидеме во нивното обкружување. Како велат? Со кого си, таков си. Ти избираш со кого ќе бидеш. Избираш која филозофија ќе ја живееш, зашто таа ти се допаѓа, откако ќе избереш филозофијата, ти ќе го градиш животот и на крајот ти ќе го избереш друштвото, да живееш во друштвото според онаа филозофија која ја живееш. И затоа овдека предупредувањето, немој да живееш во општеството на развратниците. Зошто? Зашто тие ќе се обидат да ти ја наметнат нивната филозофија, тие ќе се обидат да те турнат по нивниот пат, тие ќе се обидат да ти ја променат припадноста. Тие ќе се обидат да те направат како нив. Затоа се дадени така овие предупредувања. Имаме всушност во третото предупредување припадност. Внимавај каква припадност ќе избереш. Секако, овдека не станува збор за секташко изолирање од општеството на безбожниците. Сепак Господ Исус Христос ти дал заповед да работиме со нив, да живееме со нив, за да ги привлечеме кон Бог. Идејата овдека е каква ќе биде твојата припадност на крајот на краиштата. Кого ќе избереш ти во животот да следиш? Чија мисла ќе следиш? Какво поведение ќе моделираш? И на крајот, кој ќе биде твоето друштво? Кој ќе биде твоето општество што ќе го живееш? Дали општеството на верниците или пак општеството на безбожниците? И овдека би сакал да, уште не една работа да го свртеме вниманието, патот, псалмистот вели, почнува не со активности кои ќе те доведат до задоволство, туку со забрани. Интересна работа. Во светот, за да обично кога се нуди задоволство, тоа задоволство вклучува дејства, вклучува предмети. Ако сакаш да бидеш задоволен, треба да правиш работи кои ние ќе те ги понудиме или да имаш нешта кои ние те ги предлагаме. Овдека гледаме дека патот кон задоволството почнува со забрана. Работи кои не смееш да ги правиш. И забраните кои Бог ги дава не се казни. Забраните кои Бог ги дава немаат за цел да не лишат и да не го ограничат животот. Гледаме дека забраните насекаде се со добра намера, да заштитат, да предпазат од нешто. Интересно е дека всушност целата благосостојба зависи од почитувањето на забраните. Сеќавате на Еденската градина. Бог им даде многу благодети на Адам и Ева. Многу благодети. И само една забрана. Но од послушноста кон забраната зависеше дали ќе располага со сите тие други благодети. Од една забрана, од почитувањето на една забрана, зависеше се друго. Адам и Ева не разбираа зошто е таа забрана. Не знаеа. Требаше да се доверат. Не се доверија. Е нарушија. И загубија се друго. Задоволството, патот на задоволството е ограничен. Има поставено насоки кои треба да ги почитуваме, ако сакаме да стигнеме до онаму каде што сакаме да стигнеме, не, до вистинското задоволство. И треба со вера да ги прифатиме тие ограничувања, тие забрани што Бог не ги дава. Зошто кога ќе разбереме зошто е забраната, откако сме ја нарушиле, плакеме цена. Секогаш е така во животот. Адам и Ева платија со цена зашто не се доверија дека забраната е за нивно добро. И секогаш го
грешката ја повторуваме во животот. Мислиме дека ако ги нарушиме забраните, ќе знаеме повеќе за последиците. И тогаш живееме со тие последици до крајот. Да, Адам и Ева научија повеќе, откако ја нарушија забраната. Но дали беше за нивно добро сето тоа? Оној кој сака да стигне до блаженството, до полното задоволство, прво треба да се отрегне од сите овие работи што ги спомнавме. И треба да следи друг пат. Кој пат треба да го следи? Му омилел, или еден подобар превод е, наоѓа задоволство во законот Господов и законот негов ден и ноќе грижливо, над него грижливо размислува. Значи, задоволството не го наоѓаат во филозофијата на безбожниците. Задоволството го наоѓаат во законот Господов. И ден и ноќе грижливо размислуваат. И ова фраза е интересно, грижливо размислува. Ова фраза може да се преведе како рмжење, шепотење, гукање, гласно размислување. Всушност, грижливо размислува само еден збор на еврејски, хагах. Тој збор го употребува Исаја во многу интересен контекст. Вели како лав или како лавче кој рика над пленот свој, макар и многу овчари да му викаат, од викањето нивно нема ни да трепне и пред нивното множество нема да отстапи. Што значи тоа зборче? Што отсликува тоа зборче? Дава Исаја го користи во сцена кога лавот ќе зграбчи плен, независно што има околу него, задоволно си рмжи над пленот и не го испушта. Кој идејата? Представува човек кој толку потонал во размислување околу нешто и тоа му представува такво задоволство што тој буквално се исклучува од околината. Сте видели луѓе како одат и си зборат. Си зборат по улица. И јас сум го правил тоа, сите сме го правиле. Зошто одиме по улица и си збориме? Не зашто сме забегани, зашто потонуваме во мисли. И обично потонуваме во мисли за работи кои не обземаат. За добро или за лошо? Секако. Многу пати размислуваме за некои работи и толку многу така сме задлабочени во размислувањето, што почнуваме да размислуваме на глас. И многу пати не само што размислуваме на глас, почнуваме дури и некои гестови да правиме. Може и да се така да се патиме за чело, размислуваме. Тоа е сликата овдека представена. Човек што наоѓа задоволство во Словото на Бог, тој размислува денонокно. Кога ќе се најде во некоја ситуација, се вели сеа вака. Словото вели дека треба вака да постапам. Ама искушението е вакво. И тој почнува да размислува за Словото. Кога треба да направи избор, кога треба да направи добро, денонокно тој грижливо размислува. И не го испушта Словото. Може луѓето околу него да се велат овој забеган за Библијата. Како што велат има овчари наоколу, ама лавот си го држи пленот и не го испушта. Го држи Словото. Си рмжи над Словото и не го испушта. И тоа е идејата на овој текст. Човек кој се насладува, а обично кога некој се насладува на нешто, тој не контролира толку многу и јазикот и движењата. Уметниците или музичарите кои ќе се внесат во свирењето, тие знаат да прават гримаси и дури можат и нешто да од устата да изговорат така од наслада и така натаму. И тоа е тоа задоволство што го пишува овдека авторот. И при тоа задоволство не доаѓа само од меморирањето на Словото. Многу по задоволството е целосно кога се исполнува. Кога децата ќе научат нешто, тие сакаат да го практикуваат. Тие не се радосни на тоа што го научиле, тие се радосни на тоа што го од наученото ќе направат. Например, кога ќе научат колку е часот на стрелки и честопати го употребуваат своето знаење и кога не те интересира дури, тие ќе ти кажат колку е часот. И многу други работи, кога ќе усвои некое знаење, сака да го покаже. Така и со Словото. Вистинското задоволство доаѓа не со памтењето, туку со
живеенето на това Слово. Напротив, ако ние го знаем на Словото, а не го живееме, не само што нема задоволство, има вина. Затоа вели, грижливо размислува и го живее тоа Слово. Филозофијата на животот што ќе ја понуди Словото, ќе резултира со поинаков пат од оној на грешниците. И на крајот тоа Слово, или таа филозофија на живење, ќе донесе напредок. Тоа е како дрво посадено крај вода изворска, која својот род го дава навреме и чии лист не венее и во се што прави напредува. Овдека, значи, човекот кој се задоволува во Словото е представен како дрво. И е представен изворот на животот на дрвото. Дрвото не може без извор вода. Ке умре. Клучно за дрвото е водата, како што клучно за христијанинот е Словото. И таквиот човек, вели, е како дрво и го дава и во се што прави напредува. Или последната фраза. И тоа е фраза која во христијанството создала многу лажни учења. Има христијани кои велат, ако ние сме покорни на Словото, во се што правиме ќе напредуваме, тоа значи ќе имаме Мерцедес од 500.000 евра, ќе имаме неубавата куќа, ќе имаме најскапата гардероба и ќе успееме во се друго. Треба да имаме во предвид илустрацијата која ја дава авторот и во таа илустрација е содржна целата поука. Ние сме споредени со дрво. И во што успева едно дрво? Кога велиме дека едно дрво е успешно? Кога напредува едно дрво? Едно дрво напредува ако го дава својот род навреме. Ние не би очекувале од некоја јаболкница да роди златни јаболки. Тоа го има само во приказните. Но во реалноста го нема. Ние очекуваме едно дрво, една јаболкница, да роди јаболки. Да пушти лисе во точното време, во точното време да дадат цвет, во точното време тој цвет да стане плод. И ако секоја година родот се зголемува, ние велиме дека тоа дрво напредува. Ако не раѓа плод, не напредува. И тука треба да го најдеме толкувањето на фразата во се што прави напредува. Ако ние го градиме животот на Словото, ќе го дадеме оној плод, тоест ќе напредуваме во она што Бог очекува да напредуваме. Бог не очекува да напредуваме во сите материјални области на животот, но Бог очекува да напредуваме во животот со Бог. Бог очекува да напредуваме во Божјото царство. Бог очекува да напредуваме во познавањето на Бог. Ако ние почиваме на Словото, неминовно ќе напредуваме во духовната област. И друго нешто што е важно овдека. Плодот, вели, го дава навреме дрвото. Дрвото не може да го даде плодот пред време. Ако го даде плодот, се исто така не напредува. Дрвото го дава плодот во одреденото време. Треба да помине време. Нема тајна во која што ќе бутнеш прачка и ќе пиеш вино, нели, како што ние велиме. Треба да помине период. Така е со духовниот живот. Нема експресен растеж. И она што е најважно, дрвото дава соодветен плод. Дрвото се храни со вода, но плодот што го дава не е вода. Резултатот што го дава не е вода. Представете си дрво, прима вода од земјата и од гранките како славенки само пушта вода. Зима вода, дава вода. Нема плод. Во таков случај дрвото би се претворило во некој систем за пренесување на вода. Јаболкницата дава јаболко кој содржи вода, но јаболкото е поинакво од водата. Напредокот на христијанинот ќе се види кога тој од слововоден христијанин ќе стане плодороден христијанин. Знаете, има многу христијани кои примат слово и само дават слово, и само цитираат стихови, и само солат духовни лекции. Словото што го примаме треба да стане плод во нас, да роди плод, да дадеме плод, оној плод што се очекува.
То слово треба да се трансформира во нешто во нас. Преку духот треба да се трансформира во љубов, треба да се трансформира во кроткост, во мир, во радост, во трпение. Инаку, ќе бидеме луѓе кои примаат слово, го меморираат, го говорат, а нема никаков плод. Ако стоиме на словото, ако живееме преку словото, ако го избереме животот што словото ни го нуди, ќе бидеме сигурно такви плодни христијани. Продолжиме. А каков е пак патот на, или каква е судбината на злите? Но не се такви безбожниците, тие се како прав што го разнесува ветрот. Затоа безбожниците нема да се одржат на судот, ниту грешниците во соборот на праведните. Имаме остар контраст. Имаме два спротивни патишта. Едниот пат е патот без Бог. Другиот пат е патот со Бог. Говориме за два пата кои ветуваат задоволство или благослов. Едните велат нашиот пат води до задоволство, другите велат не, нашиот пат водат. Меѓутоа на крајот се гледа дека едниот пат на вистина води кон пропаст. Има остар контраст, додека оние кои го следат Божиот пат се представени со дрво, опишани како дрво, другите се опишани во нашиот текст како слама, меѓутоа зборот е уште по така непријатен. Зборот моц значи лушпа, не слама. Сламата е она што се дава на добитокот. Меѓутоа лушпата е она остаток од зрното кој не се дава, кој не се користи за ништо. Кога се вее житото, лушпата паѓа и ветрот ја однесува лушпата. И нема никаква полза. Напротив, кога земјоделците го веат житото, те избираат ветровито место. Повисоко место, може би Славе ги знае подобро тие работи. Так. Избираат такво место, кај што има повеќе ветер, за да го одвее подалеку она што треба да си отиде од зрното. И кој е контрастот овдека? Имаме дрво кое се храни со вода. И имаме она лушпа која колку вода и да ја даваш, нема да роди ништо. Дали може од тоа лушпа да се создаде растение? Нема живот во неа. Во лушпата нема живот. Во дрвото има живот. И тука е клучната разлика меѓу оние што го следат патот на Бог и оние што го следат патот на безбожниците. Во животот. Ние бараме сите живот. А животот е само кај Бог. И нема задоволство, нема блаженство без живот. А нема живот без Бог. Нема живот без Словото. Колку и да трупаме, колку и нешто да собираме, тие нема да ни дадат живот ако го немаме Бог покрај нас. Ако нема живот, нема задоволство, нема блаженство. Ние остануваме празни, остануваме незадоволни. И тука нели гледаме контраст. Дрвото поседува живот, лушпата не поседува живот. Ние сите бараме вредност. Затоа се трудиме толку да имаме поскапи коли, поскапа облека, да изгледаме побаво, за луѓето да ни се восхитуваат, да бидеме вредни во очите на луѓето. Сакаме друштва кои се ценети, сакаме да бидеме во средината на значени луѓе, зашто и ние покрај нив ќе бидеме значени. Вистината е дека без Бог нема вистинска вредност. Каква е вредноста на лушпата? Дали може да се продава таа лушпа? Што земјоделецот ја со ветрот ја отврла. Представете се нива полна со дрвја, овоштарник, и нива во која што останала само лушпата. Каква ќе биде вредноста на едната, каква ќе биде на другата? Веројатно, нивата полна со дрвја ќе има многу повеќе вредност. Самото дрво има вредност. Дрвото ќе даде плод, дрвото дава сенка, дрвото може да се користи како материјал. Само со Бог може да имаме вредност. Ние бараме задоволства, зашто сметаме дека тие задоволства ќе направат поголем, нешто позначајно ќе направат од нас. Истината е дека само во Словото покрај Бог можеме да имаме таа вредност, да ја искусиме.
Само во Божото царство, во Божото присуство, ние се чувствуваме достојни. Имаме идентитет. И не ни требаат додатоци, суплименти во животот кои ќе ја направат да бидеме поголеми. И на крајот го гледаме судбината, различната судбина. Бидејќи нема живот лушпата, бидејќи нема вредност, таа завршува во оганот. Ја палат. Најмногу од пожарите велат што се случуваат во летото е поради патлењето точно на тие остатоци на нивите. Ги палат зашто не им треба. Што немаат вредност, зашто нема живот во нив. Додека дрвото, додека христијанинот раѓа плод, има живот, има судбина во Божото царство. И тој конечниот крај, сушност, на крајот, ултимативно одредува кај е задоволството, кај е блаженството. Во оганот, во нихилизмот, во ништото или во Божото царство, во Божото присуство. И на крајот, како заклучок, Соломон или кој авторот вели, зашто Бог го знае патот на праведните, патот пак безбожнички ќе пропадне. Интересно е, не вели Бог го знае праведникот и безбожникот. Патот го знае. Патот. Зошто е тоа така? Зошто не се потенцирани луѓе како луѓе, туку патот, тоест животот, начинот на живење, стилот, моделот на живење. Зошто Бог не фаворизира едни, а другите ги занемарува. Всушност, тајната е во патот човекот што ќе го избере, во начинот на живење. Ќе живееш со Бог или без Бог. Едниот пат, има само два патишта во животот. Има два начина на живење. Со Бог и без Бог. Оној што е со Бог е пат на благослов, е пат на блаженство, пат на успех, пат на задоволство. Другиот пат е патот без Бог. И тој пат завршува пропаѓа. Вели овдека. Бог ги знае двата патишта. Бог знае дека има два патишта. И Бог знае, оние што ќе го изберат патот на Бог, ќе се насладуваат на задоволство и на блаженство. Оние што ќе го изберат патот на безбожниците, тие ќе пропаднат. Има два патишта. Има два живот, два начина на живење. И се зависи од тоа кој пат ќе го избереме во животот. Дали патот кој води кон Бог и блаженството или патот кој води во пропаста. Пат на благослов, пат на праведност и пат кој исклучува Бог и Божјата праведност. Самиот крај наближува. Треба да се подстуваме постојано. Наближува денот на Божјата жетва. А Божјата жетва, како и секоја друга жетва, значи собирање на зрното и уништување на плевата. Каде ќе те одведе твојот животен пат? Каде ќе те одведе твојот животен пат зависи од тоа каква филозофија на живење, каков светоглед избираш, каков модел градиш на живот и каква припадност избираш, кон какво општество се приклучуваш, кон општеството на верниците или општеството на безбожниците. Од тоа ќе зависи каков е крајот на животниот пат, од тоа ќе зависи дали ќе има задоволство или пропаст. Мојата желба е Бог сите да не води по неговиот пат на блаженство. Амин.